Happy Sabbath to everyone. Посакувам благословена сабота на сите. Before continuing our study, we need to summarize what we have studied last evening. Пред да продолжиме со нашето проучување, ќе сумираме што проучувавме синоќа. We need to do this especially for those who were not with us Friday evening, Ова ќе го направиме особено за оние кои што не беа синоќа со нас, but also for those who were here, но исто така и за тие што беа. because it's very important to use the information that you studied last night for what comes next. Бидејќи е многу важно да ја знаеме ова информација за тоа што проучувавме минатата вечер и да бидеме во континуитет со тоа што следува понатаму. For this week, we planned a study about Adventist history. За оваа седмица планираме едно проучување во врска со адвентистичката историја, A history that is related especially with Adventist doctrine, theology. историја која што посебно се занимава со адвентистичката доктрина или теологија. Our series is entitled The Legacy of Light. Нашата серија предавања е насловена Наследство на светлината. Understanding by light that teaching that God gave to the Seventh-day Adventist Church. Значи, под светлината во овој наслов го подразбираме учењето што Господ или откровението што Господ и го дал на адвентистичката црква. This light should have been passed as a legacy from generation to generation. Оваа светлина требаше да биде предавана како наследство од генерација на генерација. And we want to know if we have received a good legacy И ние би сакале да знаеме дали сме примиле од претходните генерации верници едно добро наследство. and receiving it if we are able to pass it to the next generation. И ако сме примиле, дали сме ние кадри и способни да го пренесеме тоа знаење на наредна генерација. If not, we must see and pray to learn from God what we can do. Ако пак не, треба да истражуваме и да се молиме Господ да ни покаже што можеме да направиме. We saw from the Spirit of Prophecy, Ellen White writings, Видовме исто така и од духот на пророштвото, односно од списите на Елена Вајт, that is good for new Adventist converters, new coming to the faith, to know about the history of the church. дека е полезно и добро за новите верници во адвентизмот да ја научат и тие поранешната, претходната историја на адвентистичката црква. She said that we must be familiar with the work of William Miller and Joseph Bates, Изјавила, како што видевме синоќа, дека треба да бидеме запознаени со Вилијам Милер, Джозеф Бейтс, првите пионери и нивното дело. and also to read the book of Brother Loughborough, Исто така ја препорачала за читање книгата на братот Лавбороу. it's the book, The Second Advent Movement. Книгата на Лавбороу носи наслов Историја на движењето за второто Христово доаѓање. Yesterday we saw that William Miller Синоќа исто така видовме дека Вилијам Милер has used two Bible texts for his foundation on which he built all his theology, all his preaching and mission. користел два клучни библиски текста на кои што ги заснувал целата своја теологија, учење и целокупната своја мисија. One is found in Daniel 8, Првиот од тие два клучни текста се наоѓа во Даниел 8 глава with the key verse 14. со клучниот 14 стих. The other is found in Matthew 25, А другиот текст беше во Матеј 25 глава, verse 6, the key verse. кај што клучниот беше 6 стих. For those who don't remember or you do not know the text, За оние кои што не се сеќавате или не го знаете текстот од овие стихови, Daniel 8 with 14 is speaking about the cleansing of the sanctuary.
Даниел 8:14 зборува за очистување на светилиштето. And in Matthew 25:6 we have the midnight cry. А во Матеј 25:6 во параболата за 10 девојки го имаме полнокниот вик. Behold, the bridegroom is coming. Значи викот што гласел ете го младоженецот доаѓа. So William Miller was preaching Значи Вилијам Милер проповедал that in October 1844 the earth and the church will be cleansed by fire дека во октомври 1844 година и земјата и црквата ќе бидат очистени со оган. and he associated the 14th verse of Daniel 8 cleansing of the sanctuary with the second coming of Jesus. И тој го поврзал ова очистување на светилиштето од Даниел 8:14 со второто Христово доаѓање. Also, he has associated the midnight cry with the second coming of Jesus. Исто така и полнокниот вик од параболата во Матеј 25 глава го поврзал со второто Христово доаѓање. So for him, this text goes together. Значи за Вилијам Милер овие два текста биле поврзани. But October 22, 1844 come and passed, Но октомври 22 октомври 1844 година си дошол и си поминал. the earth and the church was not cleansed, Ниту земјата како планета, ниту црквата биле очистени and no wedding has been seen. и никаква свадба на јагнето, се мисли, не се случила. So, the days following October 22, 1844, Значи, деновите што следеа по тој датум, 22 октомври 1844 година, in these days, Adventists should find what is the meaning of these two important texts for them. адвентистите требало во тие денови што следеле после разочарувањето да откријат кое е вистинското значење на овие два текста. Значи, не е второто Христово доаѓање, туку нешто друго значеле. And we saw that God gave the answer. И видовме дека Бог им го дал одговорот на овие дилеми. In a vision given to Ellen White, Во визија која што ја дал на Елена Вајт, she is seeing the Advent people traveling for the city, тоа to е the city. првата нејзина визија, каде што таа го гледа Божиот народ како патува по таа тесна патека кон светиот град. And in this context of this vision, she is saying something very interesting. И во оваа визија таа видела нешто многу интересно. She said that Jesus will come from the wedding. Таа вели дека Господ ќе дојде, кога ќе дојде повтор пат, Христос, ќе дојде од свадбата. Adventists or Millerites were expecting that Jesus to come to the wedding. Но адвентистите од движењето на Вилијам Милер или милеритите, тие очекувале како и сите христијани дека кога Христос ќе дојде повтор пат, тој доаѓа на свадба, односно свадбата се случува после второто Христово доаѓање. But in this vision, Ellen White is seeing that Jesus, when will come the second time, will come not for the wedding, but from the wedding. Но во првата визија на Елена Вајт, кога Христос ќе дојде повтор пат, тој не доаѓа тогаш на свадба, на својата свадба, туку се доаѓа од својата свадба. Meaning that the wedding will take place before the second coming, Што значи, според тоа, дека свадбата Христова се случува пред неговото второ доаѓање на земјата. and take place in heaven. И дека таа свадба се одвива на небото. In the same vision, Ellen White has her eyes put on something very interesting, the ark and Jesus Christ serving as high priest. Исто така во таа визија Елена Вајт го насочила вниманието кон Христовата првосвещеничка служба, го видела ковчегот на заветот во небесното светилиште и како Христос служи како наш небесен првосвещеник.
understanding that a key issue for understanding the truth of the Bible is the sanctuary. На тој начин, разбирајќи дека клучна тема за библиското проучување представува вистината за светилиштето. Before Ellen White had been given this vision, Пред да ја биде дадена оваа визија на Елена Вајт, Hiram Edson Хайрам Едсон received, let's say, a vision about the working of Jesus Christ as high priest. Хайрам Едсон, ако се сеќавате на неговата пчинкарна нива, да речеме, и тој имал едно видение за Христа како небесен првосвещеник. Together with other true Adventist, Millerites Заедно friends, со други двајца милерити, кои што му беа пријатели, Orele Crozier and Franklin Hahn, значи Овен Крозиер и Франклин Хан, they began to study the Bible to see which is the connection between what he saw in that vision, Jesus Christ as high priest, and the biblical truth. тие почнале да повеќе месеци да ја проучуваат Библијата за да разберат која е врската помеѓу таа Едсонова визија Христос како небесен првосвещеник и библиската вистина, односно она што Библијата го поучува за тој предмет. They decided that Crozier should write their findings in one paper. Исто така одлучиле потоа, како резултат на нивното заедничко проучување, Крозиер да ги напише на хартија нивните откритија или заклучоци, And this study was published later in Extra of Daystar. и подоцна таа статија, значи на Крозиер, била објавена во списанието Daystar Extra на 7 февруари 1846 година. Daystar was a Millerite paper, a magazine. Тоа списание Daystar било списание што го издавале адвентистите од порано, од милеритите, од времето на предразочарувањето. When Ellen White saw that magazine and the article and the study entitled The Law of Moses, Кога Елена Вајт го видела и го прочитала тој напис во тоа списание, инаку статијата на Крозиер била насловена Мојсеевиот закон, she said that she has seen that God had planned this, изјавила дека Господ го планирал ова and that she feels fully authorized by the Lord to recommend this article to every saint. и рекла дека се чувствува целосно овластена од Бога да го препорача тој напис, таа статија на Крозиер, на секој светец, на секој верник. The most important issue in this article, The Law of Moses, Најважниот елемент од оваа статија на Крозиер, насловена како Мојсеевиот закон, important for our study, кој што е важен за нашето проучување, is that these three Millerites, е што овие тројца милерити, Edson, Crozier, and Hahn, Едсон, Крозиер и Хан, understood that the atonement was not finished at the cross. сватиле дека помирувањето не е завршено на крстот, But that the atonement continues in heaven till the end of the work of Jesus Christ, or the ministry of Jesus Christ in the heavenly sanctuary. туку дека помирувањето продолжува со Христовата првосвещеничка служба на небо до крајот на таа негова служба во небесното светилиште. After this, yesterday we have passed to William Miller, and not to Joseph Bates, Потоа преминавме на Джозеф Бейтс синоќа and I want now to start from there. и сега би сакал да започнеме од тука, значи од Джозеф Бейтс. We read again those two quotes that which Ќе ги we have прочитаме finished this уште evening. еднаш овие два цитата, што и синоќа ги прочитавме во врска со Джозеф Бейтс. Значи првиот,
Бейтс активен во милеритовото движење уште од 1839 година, во раниот период на 1845 го прифатил седмиот ден саботата, откако прочитал напис од Т.М. Пребл во списанието Надежта на Израел. Додавајќи го ова свое ново откритие на идејата на Крозиер за Христовата служба во светињата на светињите пред неговото второ доаѓање, Бейтс бил првиот адвентист кој укажувал на важноста за совршена послушност на Божиот закон, како подготовка на светиите да влезат во ветената земја. Now, this is a very important issue, we said last evening, Рековме претходната вечер дека ова е многу важен. please don't forget, Немојте да го заборавите. Bates Бейтс was the first Adventist бил првиот адвентист who pointed to the importance of perfect obedience кој укажувал на важноста за совршена послушност to God's law на Божиот закон. as a preparation for the entrance of Како saints in heaven. подготовка на светиите да влезат во ветената земја. Look again to this quote, is very, very important, the last part. Погледнете го уште еднаш последниот дел од овој цитат. Bates is the first Adventist who Бейтс бил said првиот адвентист кој што укажувал на важноста that we must keep the commandments of God perfectly. дека треба совршено да ги држиме Божјите заповеди. Now, in the next quote, we will see who was Joseph Bates. И во следниот цитат ќе видиме кој бил Џозеф Бейтс. Значи ова е од Џорџ Најт цитатот. Тој вели, краткиот одговор на прашањето кои се постигнувањата и придонесот на Бейтс за црквата на адвентистите на седмиот ден е тоа дека без Бейтс немаше да постои црквата на адвентистите на седмиот ден. Во мојот предговор на книгата на Джералд Вилер Джеймс Вајт, јас забележав дека без Вајт немаше да има адвентизам. Тоа е вистина, но влијанието на Бейтс во развојот на адвентичката историја е дури многу пофундаментално. Без неговата теолошка и мисионска работа немаше да постои саботарски адвентизам на кој Вајт подоцна ќе правеше надградба. Бейтс не само што ја развил теологијата која што ќе стане основа на саботарското движење, туку и му ја представил саботата и незиното место во пророчката историја на помалку неволниот Вајт. Затоа со сигурност може да се каже дека вистинскиот основач на адвентизмот беше Џозеф Бейтс. Now, according to this historical record, Значи, според овој историски запис, without Bates, без Џозеф Бейтс, there would be no Seventh-day Adventist Church. ќе немало адвентистичка црква. So, according to this observation, Bates is the real founder of the Seventh-day Adventist Church. Значи, според овие согледувања, вистинскиот основач на црквата на адвентистите на седмиот ден е Џозеф Бейтс. And humanly speaking about his personality and his work, it is truth. И човечки гледано, од аспект на неговата личност и неговото дело, тоа е вистина. So we can conclude Значи, би можеле да заклучиме the real founder of Adventist, Joseph Bates, дека вистинскиот основач на адвентизмот, Џозеф Бейтс, believed that we must keep perfectly the commandments of God as a condition to enter into heaven. верувал, Џозеф Бейтс верувал дека треба совршено да ги држиме Божите заповеди како услов за да можеме да влеземе во небесата, во Божито царство. So we are members in a church founded by a man who believed in perfect obedience. Значи, ние сме членови на црква која што била основана од таков човек што верувал во совршена послушност. Let's read some of his words and ideas about this issue. Да прочитаме некои негови мисли во врска со оваа тема. You can read. Значи, сега што напишал самиот Џозеф Бейтс, процесот на запечатување ќе биде завршен и одобрен од Бога за време на Даниеловите и Јакововите маки. Тогаш ќе заврши откупувањето и веројатно помирувањето и светилиштето ќе биде очистено. Now, according to Bates, when the atonement will be finished, Да, значи според Бейтс,
кога ќе заврши помирувањето? At the end. На крајот. The same idea as in Crozier. Истата идеја како и заклучокот до кој што дошле Крозиер и It's very неговите другари. important. The atonement was not finished at the cross. Значи, за разлика од христијанскиот свет, од останатите христијани кои тврделе дека помирувањето било завршено на крстот, овие адвентисти рекле дека помирувањето не е завршено на крстот, туку дека ќе заврши на крајот. So the real founder of Adventists believed that atonement is still in progress in heaven. Значи, според Джордж Најт, адвентистичкиот професор во Ендрус, вистинскиот основач на адвентизмот, Джозеф Бейтс, верувал дека помирувањето ќе биде завршено со завршување на Христовата свештеничка служба на небо. Тогаш ќе биде очистено и светилиштето. Okay, we go to the next quote. Да појдеме By на this следниот place. цитат. Тој рече, се мисли на Христа, борете се да влезете низ тесната врата, зашто ви велам, мнозина ќе настојуваат да влезат, но не ќе можат, според Лука 13, 24 и 25. Никому не сме да му недостасува совршена послушност на Бога. You see, none Гледате? can go in short of perfect obedience. На никого не треба да му недостига вистинска совршена послушност. So the real founder said that we cannot go in heaven without a perfect obedience. Значи, вистинскиот основач рекол дека не можеме да влеземе на небо без совршена послушност. If you want to know what means or what you should understand by perfect obedience, Ако сакате да знаете што значи, што подразбира овој израз совршена послушност, think of your children when you ask for them a perfect obedience. помислете на вашите деца кога од нив очекувате совршена послушност. And what you believe to be a perfect obedience И што вие сметате дека представува совршена послушност од вашите деца кон вас, shown by a children to you, ја, you must through тоа this е you must тоа, understand значи, which is the така perfect треба да obedience го of God. разбирате, ако што значи да имате вие совршена послушност кон Бога. Because you can understand from here how many lies you can accept a child to tell to you and still considering him to be a perfect obedient child. Например, во таа споредба, колку лаги очекувате да ви кажува вашето дете, а да колку лаги смее може да ви каже, колку пати може да ви излаже, а сепак да го сметате и понатаму дека детето ви е совршено послушно. We go to the next slide. Ова ше како пример. Следниот цитат од Бейтс. Ова истовремено запечатување на 144 илјади ќе покаже толку јасен развој на христијанскиот карактер во нивните животи и осветлени лица, што ќе биде јасно сватено дека Исус ги откупил од секакво беззаконие, очистувајќи избран народ кој ревнува за добри дела. The same idea about the church. Значи истата мисла во врска со црквата. Now we go to James White. Сега преминуваме на следниот пионер, Джеймс Вајт, Read. кој што го напишал следново. Односно, ова е цитат од Джордж Најт повторно, во врска со Джеймс Вајт. Джеймс Вајт до 1850-та ќе стане многу поистакнат од постарите и ќе биде архитектот на движењето во развој од саботјански адвентизам во адвентизам на седмиот ден. Меѓутоа, тој градеше врз темелите кои веќе беа поставени од страна на Бейтс. So we have Bates as the real founder of Adventism, Значи, го имаме Бейтс како вистинскиот основач на адвентизмот and we have White as an architect of Adventism. и го имаме Джеймс Вајт како архитект на адвентизмот. That he expanded or built the Adventist on the foundation laid by Bates. Кој што го проширил
и го утврдил, го изградил понатаму адвентизмот врз темелите кои што биле поставени од страна на Бейтс. Let's read something from a dissertation from Andrews University, 2010. Paul Evans had Да прочитаме еден write it. друг цитат од Пол Еванс, една дисертација од Ендрус Адвентишкиот универзитет, Ендрус. Цитатот гласи од 2010 година оваа дисертација, цитатот гласи вака: Джеймс Спрингер Вајт беше организационата сила позади растот на црквата на адвентистите на седмиот ден во средината на 19 век. Иако неговите списи не се толку опширни како списите на неговата сопруга, Елена Вајт, сепак може да се види очигледна загриженост за потреба од подготовка кај оние што очекуваат да бидат преобразени. So even James White didn't wrote so many writings as Ellen White. Значи, иако Джеймс Вајт не напишал толку многу како Елена Вајт, We can see, says this author, in his writings a concern. сепак овој автор Пол Еванс кажува дека и во списите на Джеймс Вајт можеме да забележиме некоја загриженост. Concern from the same subject as Bates. Загриженост во врска со истата тема на Бейтс. Preparation needed for the saints that go. Дека на Божиот народ му е потребна подготовка за да бидат преобразени, пред да бидат преобразени. Let's see what James White had said. Да видиме што кажал понатаму Джеймс Вајт. Самиот тој, значи, во неговите списи. Периодот на овој гнев, не помешан со милост, е откако ќе заврши Христовото посредување пред Отецот. Бидејќи се додека тој посредува, гневот ќе биде помешан со капки на милост. Па така, овој настан ќе се случи кога ќе нема посредник, откако Христос ќе заврши својата работа во небесното светилиште и откако ќе заврши третата и последната порака на милост. Грозен час. Читателу, подготви се да се соочиш со него. So he is speaking here about the moment when the church will be left without a mediator. Значи, Джеймс Вајт тука зборува за она време кога црквата ќе остане без посредник, кога милоста ќе заврши. Awful hour, says James White. Како го нарекува тој час? Грозен час. Reader, prepare to meet it. Читателу, подготви се да се соочиш со него. Why? Зошто? Why it is important to be prepared for that moment? Зошто е важно да се биде подготвен за тој час? We can see this in the next quote. Можеме да го согледаме тоа во следниот цитат од Джеймс Вајт повторно. Тука е трпението на светиите, кои ги пазат Божите заповеди и верата во Исуса. Овде во третата вест, принципите на Божиот закон заедно со сите јасно истакнати обврски од Стариот Завет, мораат да најдат голем простор во умовите и срцата на Божиот народ, за да ги подготват да покажат чиста религија на земјата и за да ги оспособат да бидат однесени на небото без да видат смрт. Какво огромно дело за еден човек. Колку е потребно кршење пред Бога. Колку е потребно предавање пред Исус да може да дојде и да загосподари со срцето и да го очисти од секаков грев. So this preparation means, in the idea of James White, a cleanse from all sin. Значи, ова мисла на Джеймс Вајт во врска со подготовката, за која што збореше претходно, се однесува на очистување од секаков грев. Please see something. It's not forgiveness for all sin. Значи, забележете ја разликата. Не станува збор само за простување од секаков грев, да ви биде простен секој грев. It is cleaning. Туку да бидете очистени од секој грев. It's a very big difference between forgiveness and cleaning. Тоа е многу голема разлика помеѓу само простување, прошка и очистување. He explained this in another quote. Тој го објаснува тоа во еден следен цитат, што ќе го прочитаме.
Не може да се покаже дека за време на животот на Павле црквата достигнала состојба на единство, знаење и совршенство кои се споменати овде. Секако црквата не ги уживала овие благодети и за време на својот отпад, за времето на папството, значи, како и за време на периодот кога побегнала во пустина. Ниту пак ја достигнала оваа состојба на единство, знаење и совршенство се од времето на Мартин Лутер и неговата работа. Денес црквата е скоро бескрајно под ваквата состојба на единство, знаење и под ваквата состојба на единство, знаење и совршенство. И тоа нема да биде случај се до моментот кога последната генерација на христијани не ја слушне последната вест на предупредување и дури кога ќе бидат вложени сите можни Божии средства за нивна подготовка да бидат однесени на небо без да вкусат смрт, ќе биде сватена крајната цел на овие дарови. Do you understand the main point here? Дали го разбирате клучниот момент овдека? The church in the time of Paul Црквата во времето на апостол Павле did not had a unity and knowledge and perfection. немала совршено единство, знаење. Немала знаење, единство и совршенство, за кој што Павле зборува во своите посланија. Also, God said that it's necessary for the church to have this. Но исто така Господ рекол дека е неопходно црквата да ги поседува овие дарови. Also, he says that the church, after this early church be in the time of, let's say, 2, 3, 4th century, did not have this unity, knowledge and perfection. Исто така Вајд продолжува и вели дека и подоцнежната црква, да речеме од вториот век натаму, ги немала и таа ги немала овие, значи знаење, единство и совршенство, како што би требало да ги има. Also, he says that in the time of Martin Luther, the same problems are present. Исто така понатаму вели дека и во времето на Мартин Лутер постоеле истите проблеми. And now, after this, he's pointing his time. А потоа укажува на своето време, And he says, значи 19 век, и вели: the church today is almost infinitely below the Значи, state of unity, knowledge and perfection. замислите, за своето време во 19 век, Джеймс Вајд пишува: денес црквата е скоро бескрајно под ваквата состојба, значи далеку од единство, знаење и совршенство. Now, please think at one issue. Сега ве молам размислете за оваа работа. We have read from James White, we have read from Joseph Bates, we have read from Ellen White. До сега читавме изјави од Джеймс Вајд, Джозеф Бейтс, од самата Елена Вајд. They were the CEO of the Seventh-day Adventist Church. They CEO, the leaders, let's say. кои што биле водачи на адвентичката црква во тоа време. Не директори, глупости. The question is, Прашањето гласи: it is normal to have a focus on the issue of overcoming sin and being perfect? дали е нормално да се фокусираме на темата како да се победи гревот и како да бидеме совршени? Дали е нормално да се занимаваме со таква тема во нашиот живот? Why I say to you to answer to this issue and to have an answer for you? Зошто ве прашувам за одговор во врска со таа тема? Because today I often hear that the people who are focusing on this issue of overcoming sin and a church being perfect, Бидејќи денес кога укажувам на ова потреба црквата да го победи гревот и да стане совршена, are people who have some mental problems. луѓето реагираат како да на оваа тема, значи, како да имаат умствен проблем. They are not in balance.
тие не се урамнотежени. And those theologians who said this, Значи, овој теолог кој што вели дека дури сега сватив што сакаше да каже. Значи, кога денес се зборува, некој зборува за потребата да се совлада или да се победи гревот и да се биде совршен, are also telling to us ќе биде прогласен за човек со ментални проблеми. Од страна на адвентистичките теолози ќе биде прогласен за таков. Okay, so those theologians who say that Значи, оние теолози денес, кои што велат дека имаме ментални проблеми, ако тврдиме дека треба да го победиме гревот и да бидеме совршени, are also telling us that those of us who are focusing on perfect obedience тие истите ни велат дека сите оние кои што се сосредоточени кон целосна или совршена послушност кон Бога, so they are telling to us that those people are destroying the Adventist church and mission. теолозите велат дека таквите луѓе ја уништуваат адвентистичката црква и незината мисија. That's a reality and happens today. И тоа е реалноста која што денес постои и денес ја гледаме во адвентизмот. So you must see for yourself Значи, треба да согледате сами за себе if it is normal for us to focus on overcoming sin and perfect obedience, дали е нормално, одлучите сами за себе, дали е нормално дека треба да се фокусираме, треба да обрнеме внимание на тоа како да го победиме гревот и како да бидеме совршено послушни кон Бога, или е тоа ненормална работа. and you can answer to this dilemma or this issue, let's say, И самите да дадете одговор на оваа дилема, на овој проблем, by seeing in our history which was the main focus in regard to this subject of our pioneers. со тоа што ќе дзирнете во адвентистичката историја и ќе забележите кој бил главниот фокус на адвентистичките пионери, што ги цитираме. Were their writings full of articles about overcoming sin and church perfection? Дали нивните книги и списи биле полни со теми за победа над гревот и совршенство, усовршување? Or their main subjects were something else? Или пак се занимавале со некои други теми? And also you can see this, seeing how the church is responding to their preaching or their articles. И исто така може да забележите како црквата реагира на овие проповеди и на овие списи, на овие статии, написи од страна на пионерите. This is a homework for you. Еве ви една домашна задача. We go to the next slide. Ќе појдеме на следниот слайд. Постава изјава од Джеймс Уајт. Може да гледаат на Голгота, може да го видат Божиот син како се бачи во градината и како умире на крстот. Па сепак мнозите за кои што тој ја поднесе оваа огромна жртва, одбиваат да го почитуваат законот заради чија одбрана тој всушност умре. From this quote, please remember only the idea that Jesus Christ was dying on the cross to vindicate God's law. Значи, од овој цитат сакам само да запаметите дека Исус Христос умре на крстот за да го одбрани Божиот закон. What do you must remember? Што треба да запаметиме? Исус Христос умре за да го одбрани Божиот закон. Again, vindication of the law by Jesus. Значи, одбрана на законот од Христова страна. We will meet with something similar in the next studies that we'll make this week. Во текот на седмицата, значи и следниот викенд, ќе се сретнеме со вакви сериозни согледување во нашето проучување. Okay, in 1851, James White published a pamphlet entitled Sketches of the Christian Experience and Views of Ellen White. Во 1851 година
Джеймс Вајт издал брошура со наслов Краток приказ на христијанското искуство и погледите на Елен Вајт, значи на неговата сопруга. The people started to read this pamphlet, Кога луѓето почнале да го читаат овој памфлет, and also some of them had met with Ellen White and his visionary experiences. и некои од нив се познавале со Елена Вајт и со низините визионерски искуства, And at the review office starts to come a lot of letters from the readers. и во издавачката куќа Review and Herald почнале да пристигаат многу писма од разни читатели. I remember that while I was in the university, Се сеќавам дека за време на моите студии во универзитетот, once one of the teachers, the professor from the university, asked us, еден од професорите во универзитетот не запраша нас студентите what he and his assistants, what we should do for us for be of a good help for you. ги запраша студентите што треба да направиме јас како професор и моите асистенти за да ви помогнеме во вашите студии. Како да ви помогнеме подобро. And one of my colleagues, it was a courageous one, И еден од моите храбар колега said to him so. му одговори на професорот вака. We need to have the problems that we receive as a homework from your assistants to be solved. So when they give the problems to us, also we need to have the answers from that problems. Значи, кога добиваме задачи за решавање од страна на вашите асистенти, исто така треба да добиваме и решенијата да ни ги даваат. And he said so. И рече вака. If you believe that receiving the solving of the problems will help you, you will receive them. Ако мислите дека добивајќи ги готови и решенијата на задачите, ќе ви помогне, ако го имате и решението, тогаш ќе ви ги даваме и решенијата ќе ви ги даваме. From the next week, you will receive everything with the answer given. Почнувајќи од следната седмица, сите задачи што ќе ги добивате за решавање, ќе ги добивате и нивните решенија. Now, I said for you that I have a homework Сега, се сеќавате, ви реков дека имам една домашна задача за вас, така? to see if it was a real issue for the Seventh-day Adventist leaders and lay people that focus on perfection. Значи, задачата беше самите да разберете, да проучите, дали навистина, дали било реалност, што адвентистите, пионерите на адвентизмот се фокусирале и обрнувале внимание, укажувале на потребата за победа над гревот и христијанско совршенство. I also make easy for you this homework За да ви ја олеснам оваа домашна задача, and to give you some answers from where you can understand something. би ви дал некои одговори од кои што можете да разберете. Let's read first quote written by Rebecca Whitcomb. Да почитаме еден цитат, еден напис, напишан од Ребека Уиткам. Да го почитаме. Никогаш порано толку целосно не сум сфатила колку свети, безопасни и неосквернати мораме да бидеме се додека не ја посетив конференцијата во Вашингтон и бев сведок на визиите кои Господ ги даде таму. Гледам дека малиот остаток кој треба да се бори во битката на денот Господов мора да биде свет како никој порано, да живее пред светиот Бог без посредник. Ова предизвика длабоко испитување на моето срце и треперејќи се прашував дали ќе бидам во состојба да се одржам. Потребно ни е сето Божјо оружје. Нашите срца мора да бидат прочистени со послушност кон вистината. Тогаш Господ ќе го излее својот дух над нас и ние ќе можеме да се одржиме. So in this issue the concern is about, you will answer. Значи, вие ќе дадете одговор
што била главната преокупација со која што се занимавале тогашните пионери. Now, let's read another quote written as a letter to editor by Prudence Bates, the wife of Joseph Bates. Да прочитаме еден друг цитат кој што доаѓа од писмото што го напишала Пруденс Бейтс, сопругата на Джозеф Бейтс, до еден друг брат. Од конференцијата во Метфорд се чувствувам поразумно од било кога порано. Ја чувствувам потребата од целосна посветеност на Бога и сваќам во некоја мера колку чисти и свети мораме да бидеме за да стоиме пред Него без посредник. О, колку трепера ми плачам пред Него кога ќе помислам колку кутро и безвредно суштество сум. Потоа колку драгоцен ми е Исус, тој ми е единствената надеж. I think we can see the same concern as in Rebecca's letter. Значи, тука исто ја забележуваме истата загриженост како и во писмото од Ребека предходно. Let's see now what Sarah Griggs has written in the same period of time. Еве уште еден цитат од една друга верничка во тоа време, Сара Григс, 1952 година. Иако сега сме распрскани надалеку и сме патници во далечна земја, го имаме истиот дух на посинување со кој викаме Ава, татко. О, мој Спасителу, подарени ја подготовката што треба да ја имаме за да живееме во овие смртни тела и да бидеме прифатени од Господа без посредник. Јас ја сакам сега таа подготовка и не се осмелувам да ја изоставам во очекување дека ќе ја примам со излевањето на доцниот дожд. Now, Eliza Smith, some years later, Елаиза Смит неколку години подоцна го напишал следново. Се обидувам да победам и да бидам спремна за времето што е пред нас, кога нашиот првосвещеник ќе ја заврши својата работа во светилиштето и кога ќе бидеме оставени без посредник. О, Господе, помогни ми да се подготвам за тој одлучувачки час. now I think you can have enough material to conclude Значи, од сите овие цитати што ги читавме, мислам дека имате доволен материал да заклучите if it is necessary for us to be concerned about perfection. дали е неопходно за нас да бидеме загрижени за усовршување, за совршенство. It's about perfection of character, not about perfection of the flesh. За совршенство на карактерот, мислиме, не на совршенство на нашите тела. Also, if we must see, looking at these codes, if it is necessary for us to be concerned about overcoming sin. Исто така, читајќи ги овие цитати, дали можеме да заклучиме дека е неопходно за нас да бидеме загрижени за тоа како да го победиме гревот. You see, to say to an Adventist, do not be concerned about overcoming sin or Christian perfection, Значи, да му се вели денес на некој адвентист, немој да се грижиш за победа над гревот или за христијанско совршенство, is е исто as you would say to a woman that she will be beautiful without going to the mirror and arranging herself. Е исто како да кажете на една жена, не се грижи, немој да идеш пред огледало да се посредуваш, да се средуваш, ќе бидеш убава секако, и вака и онака. Now, for sister, please raise your hand. Сега ги запрашам сестрите, нека кренат рака, сите оние, Those sisters who believe that is not important to be concerned, they don't want to look in the mirror, don't want to arrange, because they will be beautiful so. Значи, ги поканувам, ги повикувам сите сестри да кренат рака, сите оние што мислат дека не е битно дали ќе излезат пред огледало да се средат, бидејќи ќе бидат убави секако. So you wake up in the morning, Значи, се будете наутро са бајле, and your pastor from the church tell you it's not important to be concerned about your image. Don't look in the mirror, don't compare. и сега вашиот пастор од црквата да ви рече, ај, немојте многу сега да губите време пред огледало да се спремате, да се дотерувате, убави сте и вака, дојдете право во црква. How many of you will believe him? Колкумина од вас, сестри,
ќе му верувате на пасторот, дека е тоа стварно така што ви го вели. And you won't be concerned. И нема да бидете загрижени, нема да биде гајле како изгледате. Колку имена од вас, сестри, кажете рака што би му поверувале на пасторот кога? Now, with this kind of stories, theologians and teachers are coming to us. Но денешните теолози и учители со вакви приказни денес се обраќаат на своите верници. Looking in the history of the Seventh-day Adventist Church, I found that I must be concerned over these issues. Гледајќи ја историјата на раната историја на адвентистичката црква, јас заклучувам дека јас лично треба да бидам загрижен във врска со овие нешта. Now, let's learn something very beautiful from Ellen White. Да прочитаме сега нешто многу убаво од Елена Вајт. Значи, на времето 22 декември 1914 година, значи кратко пред незината смрт, преку откривањето на Божиот карактер во Христа, милосрдноста на божественото владење ќе се покаже пред Вселената, обвинувањето на сатаната е побиено, природата и резултатите на гревот јасно ќе се покажат, а непроменливоста на законот потполно ќе дојде до израз. Please look at this quote while we are trying to understand it. Ве молам, значи, забележите го овој цитат, додека се обидуваме да разбереме. Што значи тоа? We believe that the plan of salvation was made for us. Ние веруваме дека планот на спасението бил направен за нас. That the plan of salvation was developed for our redemption. Дека планот на спасението бил направен и развиен заради нашето откупување. But if we look in the Bible to understand correctly the Bible, Но ако погледнеме во Библијата, за да ја разбереме исправно Библијата, and Ellen White explains, Елена Вајт објаснува the plan of salvation has a larger purpose than this. дека планот на спасението има многу поголема цел од ова, дека само за нас. There are some issues at stake in this plan of salvation. Значи, постојат некои јасни елементи во овој план на спасението. The second phrase of there, God was manifested in Christ. Например, во вториот Character of Christ. Character of God. Through the revelation of the character of God. откривањето на Божиот карактер во Христа, еден од тие елементи. So the character of God was manifested in Christ. Значи, Божиот карактер бил манифестиран или откриен во Христа. We say that the plan of salvation is what about Christ have done for us. Ние велиме дека планот на спасението е што Христос направил за нас. But it's more than that. Но планот на спасението е нешто многу повеќе од тоа. Please see, the benefices of divine government would be manifested before the universe. Дека ја би рекол придобивките од божественото владење ќе се манифестира, ќе се покаже пред целата Вселена. So a full universe, a complete universe is looking to us. Значи, целата Вселена, целиот универзум не наблюдува нас. Is looking to Christ and the character of God manifested in Christ. Како што го гледала и Христа, кога бил на земјата, и како Божиот карактер се открил во неговиот живот, преку Христа. In Christ, the charges of Satan were refuted. Во Христа, преку неговиот карактер и живот, обвинувањата на сатаната биле побиени. The nature and the result of sin made plain before the universe and of men. Природата и резултатите на гревот јасно биле покажани пред целиот свет. And the perpetuity of the law fully demonstrated. И непроменливоста на Божиот закон била потполно изразена. Now, let's raise an issue. Ајде сега да покренеме едно прашање. It's very important now to be very careful. Сега е многу важно да бидеме внимателни. Let's read together this text, Да го прочитаме заедно следниот текст. slowly trying to understand it.
пополека, обидувајќи се да го разбереме. Значи, Елена Вајт, избрани сведоштва. По падот на човекот во грев, Сатаната изјавил дека е докажано, со тоа што човекот паднал во грев, значи, дека човечките суштества не се способни да го држат Божиот закон и барал начин да го убеди целиот универзум во тоа негово верување. Дека човечките суштества не се способни да го држат Божиот закон. Зборовите на Сатаната се покажале како точни, а Христос дошол да го демаскира измамникот. So, which is Satan's declaration? Значи, што изјавил Сатаната, откако човекот паднал во грев? Tell me the conclusion. Кажете ми, кој е заклучокот? That we are not able to keep the law. When? Кога? Кога го кажал тоа? After the fall. So, it is very important. So, Satan's declaration is Значи, ова е многу важно. Сатаната изјавил дека that after the fall, man and woman cannot obey the law of God. дека по падот луѓето и мажите и жените не се способни да му бидат послушни на Бога. Не се способни да го држат Божиот закон. This is declaration, this is the charge of Satan. Ова е изјавата и обвинението на Сатаната. Now, Christ came on this earth to refute his declaration, his charge. А Христос дошол на оваа земја за да ја побие ова изјава на Сатаната и ова негово обвинение. What was necessary for Christ to do? Што било неопходно да направи Христос за да го побие ова обвинение на Сатаната? To become as one of us. I will present to you three ideas that are present in Adventism. Please choose one that is the answer of this quote. Ова ми се доприга. Ќе ви понудам три можни одговори кои што денес постојат во адвентизмот како одговор на прашањето од овој цитат. First, Прво, Christ came on this earth being exactly in nature as Adam before the fall. значи првиот одговор што денес се дава во адвентизмот за тоа што требало да направи Христос да ја побие ова изјава на Сатаната е дека Христос требал да дојде на оваа земја во природата, човечката природа што ја имал Адам пред да падне во грев. Ask yourself if this idea is an answer to this charge. Значи, ова е првиот можен одговор и прашајте се себе си дали овој одговор соодветствува, може да се примени како одговор на сатанското обвинение. Now, the second idea that is present in Adventism Втората идеја или вториот одговор што постои во денешниот адвентизам, Jesus has come on this earth Исус дошол на оваа земја as us in terms of thirsty, да биде како hungry, нас, pain, во смисол да знае и тој да искуси што значи да се биде жеден, гладен, уморен. but he did not receive our flesh in terms of our predispositions to sin, tendencies to sin. Но дека не наследил такво тело, како нашево, кое што има, значи за телото збориме, кое што има склоности кон гревот. So he was like us after the fall in some issues, and like Adam before the fall in the most important issues. Значи, вториот одговор што го даваат денешните теолози во адвентизмот е дека Христос бил, во некои работи бил како нас после гревот, значи,
во некои работи личел на грешната човечка природа, значи жеден, гладен, уморен и така натаму. А во некои работи личел на човечката природа пред да падне Адам во грев. And the third one, Тоа се до сега два одговора, а третиот одговор е Jesus was like us. Исус дошол на земјата да биде како нас, како ние. Which of these three ideas is the best answer that God could give to the church of Lucifer? Кој од овие три можни одговора најдобро соодветствува како одговор за побивање на сатанското обвинение? Third one. Yes, you are correct. Now, let's read what Ellen White is saying. Точно, во право сте. Сега да видиме што кажува Елена Вајт. Спасителот ги зел на себе сите човечки слабости и живеел безгрешен живот. И затоа луѓето не треба да се плашат дека не се во состојба да победат само заради слабостите на човечката природа. Христос дошол да направи од нас соучесници во Божјата природа и неговиот живот не сведочи дека човечкото во комбинација со Божјото не мора да греши. So it's clear. Значи, јасно е. Jesus took upon himself the infirmities of humanity Значи, Христос ги зел да себе сите слабости на човештвото. without being exempt in some point. Без да представува исклучок што се однесува до човечката природа во некои детали, во некои And his life declares that humanity combined with divinity does not commit sin. И дека неговиот живот сведочи дека кога човечкото ќе биде соединето или е во комбинација со божественото, човечката и божествената природа, не мора да греши. Now, let's read another two quotes from Ellen White. We'll read both of them one after each other. Ќе прочитаме уште два, едно по друго цитати од Елена Вајт, од големата борба. Оние што ќе живеат на земјата во времето кога Христовото посредување горе во светилиштето ќе заврши, ќе мораат да стојат пред светиот Бог без посредник. Нивната облека ќе мора да биде чиста, а нивниот карактер очистен од гревовите со неговата крв. Со Божја милост и со трудолюбиво настојување мора да бидат победници во борбата со злото. Додека на небото се врши истражен суд и додека од светилиштето се отстрануваат гревовите на покајаните верни, меѓу Божиот народ на земјата мора да се изврши посебно дело на чистење, отстранување на гревот. Ова дело појасно е опишано во пораките на Откровението 14 глава. The next one. Да, и следниот. Кога ова дело ќе биде завршено, Христовите следбеници ќе бидат подготвени за неговото доаѓање. Во тоа време ќе му биде мила на Господа жртвата Јудина и на Ерусалим, како во старите времења и како во поранешните години, според Малахија 3:4. Тогаш црквата што ќе ја земе Господ при своето доаѓање кај себе ќе биде славна црква која нема осквернување или порок или нешто слично, според Ефесијаните 5:27. Тогаш таа црквата ќе изгледа како зора, убава како месечина, светла како сонце, страшна како војска со знамиња, според песна над песните 6:10. Now, that's the church. Тоа е црквата. That's God's army. Тоа е Божјата војска. Let's look to the next one. Да го прогледаме следниот. Исто од големата борба. Сега, додека нашиот поглавар свештенички врши помирување за нас, треба да настојуваме да бидеме совршени во Христа. Дури ниту со една единствена мисла нашиот Спасител не попуштил пред силата на искушението. Сатаната наоѓа во човечките срца некое место што може да го искористи како свое упориште, се одгледува по некоја грешна желба во која неговите искушенија покажуваат својата сила. Но Христос рекол за себе, иде кнезот на овој свет и во мене тој нема ништо. Јован 14:30. Сатаната не можел да најде во Божиот син ништо што би му овозможило да извојува победа над него. Исус ги одржал заповедите на својот Отец и кај него немало греф со кој сатаната би можел да се послужи во своја корист.
Тоа е состојба во која мора да се најдат сите што сакаат да се одржат во времето на големата неволја. Уште во сегашниот живот мораме со вера во Христовата крв да помирување да го отстраниме гревот од нас. Секој што ќе го занемари или ќе го одложи ова дело, својата душа ја изложува на страшна опасност. Now we have seen that Joseph Bates, the real founder of Adventism, James White, the architect, and Ellen White, the prophet, Досега видовме дека Джозеф Бейтс, вистинскиот основач на адвентизмот, Джеймс Вајт, архитектот, и Елена Вајт, пророкот, were very clear the atonement was not finished at the биле cross. мощно и јасни дека помирувањето не било завршено на крстот, The atonement is in progress in heaven now. дека помирувањето се одвива и понатаму во небесното светилиште и ден денес, And it will be finished и ќе биде завршено во иднина, when God will have on this earth a church кога Господ на оваа земја ќе има црква, that in which every member of this church is as was Jesus while he was on earth. во која што црква, секој нејзин член ќе биде таков и таква каков што бил Исус кога бил на земјата. Looking at this, speaking about Jesus, Ellen White said he had kept his father's commandments. Во врска со ова Елена Вајт вели дека Исус ги одржал заповедите на својот Отец, There was no sin in him that Satan could use it to his advantage. дека кај него немало греф со кој сатаната би можел да се послужи во своја корист. And after that, Ellen White is concluding. И потоа што вели? Што заклучува? This Тоа is the condition in which those Тоа е состојбата во која мора да се најдат сите must be found. Read everything. што сакаат да се одржат во времето на големата неволја. Која е таа состојба? So I think it is very clear what Adventism means. Значи, може е јасно што представува адвентизмот според ова што досега го проучивме. The Adventism will be the answer of God Значи, адвентистот треба да биде Божиот одговор given to refute Satan's charge кој што Бог ќе го даде за да ја побие, да го побие сатанското обвинение, that after the fall, men and women cannot perfectly obey. кое обвинение дека после падот луѓето, мажите и жените не можат совршено да го одржат Божиот закон. I said to you, please remember this idea. Ви реков да ја запаметите ова идеја, ова мисла. We will meet again with it in further studies. Ќе се соочиме повторно со неа во наредните предавања. Do you remember which was this idea? Дали се сеќавате која беше таа идеја, која беше таа мисла што ве замолив да ја запаметите? That Christ came to defend. Што ве замоли да запаметите порано Селбица. од овој еден цитат? Помошат пријател? Во врска со Is related with Christ, yes. во врска со Христе. Како? Каква човечка природа? Аха, that he took on him the fallen human nature. No, I didn't told you to remember this. Не ви реков тоа да го запаметите. Тоа е. That with his death he defended, vindicated the law. You remember? Се сеќавате дека I told you, кога ви please реков remember тоа да го this. запаметите? Through his death, Jesus was vindicating the law of God. Со својата смрт, нели оној цитат се сеќавате? Со својата смрт Христос го одбранил Божиот закон. Тоа беше друг цитат. Thank you very much. This was the idea. Now, a question. Сега
Ти благодарам, значи, тоа е истата идеја. Сега едно прашање. If God, in and through Christ, vindicated his law at the cross, Ако Бог во и преку Христа го одбранил својот закон на крстот, will the universe need another vindication to be seen looking on this earth of God's law or not? дали целата Вселена и треба уште една одбрана, уште една демонстрација за одбрана на Божиот закон. Значи, откако Христос го одбранил, после Христа, дали на Вселената и треба некој нов пример за одбрана на Божиот закон? So if Christ vindicated the law and made it perfect, a perfect vindication, Значи, ако Христос со својот живот совршено го одбранил Божиот закон, it is necessary to have another vindication? дали е потребно да постои некоја нова одбрана после него? Ivana said no. Which Ивана? Ivana. Имаме две Ивани. Ивана вели не. Стварно? She may have right. Right. Значи, дали после Христа треба и поратаму да се одбрани Божиот закон? Сега ќе видиме што мисли. Pay attention to one issue. She can be right in what she said. Значи, Ивана може би е во право тоа што го вели. If Satan's charge would have been Воколку сатанското обвинение гласеше овака. that the Son of God in fallen human nature cannot obey fully the law. Дека Божиот син во паднатата човечка природа не може целосно да го одбрани Божиот закон. But his charge was that man and woman fall into sin, sinners by act, Но сатанското обвинение не беше тоа, туку дека луѓето што се паднати во грев, и мажи, и жени, значи грешници, they cannot obey the law. некои што веќе биле грешници, што грешеле во својот живот, дека тие не можат совршено да го одржат Божиот закон. Тоа беше сатанското обвинение. Jesus is only an example for us. Христос представува пример за нас. It's not the full and the final demonstration made to refute Satan. Но тоа, неговиот живот не е конечната и последна демонстрација на побивање на сатанското обвинение. Let's read. Бејќи Христос никош не бил грешник. Testimonies to minister and gospel workers, page 58. Да почитаме од сведоштва до проповедници и евангелски работници, 58 страница. Елена Вајд вели, Бог има издвоен народ, црква на земјата која не заостанува зад никого, туку е над сите по својата опременост да ја проповеда вистината, да го оправда Божиот закон. We are saying that we are Seventh-day Adventists, the Church of God. Ние велиме дека сме адвентисти на седмиот ден, Божја црква. Agree? Се согласувате? One of our mission, if we agree with this, is Една од нашите мисии, ако се согласуваме со тоа, е to vindicate the law of God. е да го оправдаме или да го одбраниме Божиот закон. Now, if Christ on the cross vindicated perfectly the law of God, Ако Христос совршено го одбранил Божиот закон на крстот, and we also must vindicate the same law, и ако и ние треба да го одбраниме истиот тој закон, how perfect should be our vindication? колку совршено треба да изгледа, да биде нашата одбрана? Исто како Христовата? Now think on this. Размислете за ова. Значи, колку совршено? In this answer that God is given to Satan's charges, Значи, во
Божиот одговор што тој го дава на сатанските обвиненија, he cannot present to Satan, to his demons, to the universe and to people on earth тој не може да им покаже на сатаната неговите демони, на целата вселена или на луѓето од овој свет, a vindication of his law which is not exactly as of Christ. таква одбрана на Божиот закон која што не е сосем целосно иста како она што Христос ја покажал. So if Christ by his life and death Значи, ако Христос со својот живот и со својата смрт vindicate the law of God, showing that the penalty for one sin is death, го одбранил Божиот закон, покажувајќи дека дури казната дури и за само еден греф е смрт, when God will call us at the end of time to vindicate fully and completely the law of God, кога Бог ќе не повика нас во последното време целосно и совршено да го одбраниме Божиот закон, no one sin should be found in us. значи дека ниту еден, ниту најмал греф не треба да биде најден во нас. This is our high calling. Тоа представува нашиот висок призив. We have expectation from our brothers and sisters Значи, очекуваме од нашите браќа и сестри to be so and so, to do so and so. да го прават тоа и тоа, да постапуваат вака или онака, To be perfectly as our mind is perfectly. да бидат совршени како што се нашите умови. Agree? Се согласувате? We want that everybody to be conformed to our will. Сите сакаме другите да бидат уподобени според нашето мислење, како што ние мислиме дека треба. I think it's normal for God to have the same expectation from us. Сметам дека е сосем нормално Бог да го има истото очекување од нас, да изгледаме да бидеме такви како што Он мисли. Because He's our creator and our recreator. Бидејќи тој е нашиот творец и оној кој што повторно не создал. And if we think that it will be good that our brothers and sisters to be as we want them to be, И ако ние сметаме дека е добро другите, нашите браќа и сестри да бидат како што ние мислиме дека треба, it will be the same when we will be as Christ and God е wants us to исто, be. е исто како што треба ние да бидеме како Исус Христос, кога Бог така мисли за нас. May the Lord help us to vindicate fully and completely the law of God. Нека Господ ни помогне целосно и совршено да го одбраниме Божиот закон. As we enter more and more deeply in this study, Како што ќе навлегуваме подлабоко и подлабоко во овие проучувања, maybe will be some things hard for you to be understood. можеби некои работи ќе бидат тешки за разбирање од ваша страна. Or you have questions. Или можеби ќе имате прашања во врска со нив. In this case, please tell me which are your problems, Во тој случај, јас ве молам да ми ги кажете проблемите кои што би ги имале, because I want that everything what we will study this week to be perfectly understood as much as possible. бидејќи јас сакам сето она што ќе го проучуваме во текот на седмицата да биде потполно јасно. May God be with every one of us till the afternoon when we will meet again. Нека Господ биде со секој еден од вас се до вечер, значи 18 часот вечер, кога повторно ќе се состанеме на ова место. I think the hour was or will be communicated to you. Во ред, благодариме на брат Паул.